Попова шапка и ова лето зјае празна. Наместо туристи на центарот се движат кучиња, скитници и добиток, а на места поради нерегулираната канализациона мрежа се шири неподнослива миризба. И лошата инфраструктура ги одвраќа туристите да ја посетат Попова шапка, велат хотелиерите. Проблем со ѓубрето на Попова шапка, со значи, фекалната канализација не е средена, немаме паркинг простор. Овај шестоседот можете самите да видите, пред три години е почна никако да се заврши. Со еден таков потек за малку, значи за малку време што треба да се доврши, шестоседот ние кога гостители губиме многу. Дел од невладините организации по повод Светскиот ден за заштита на животната средина се собрана Попова шапка. Отаму патија апел до надлежните што поскоро да ги исчистат центарот од ѓубре и да инвестираат во комуналната инфраструктурната сфера. Се со цел да се развие туризмот на овој предел кој има голем потенцијал. Ваквата планина која споредиме со еден Копоник во соседна Република Србија, со други Боровец во Бугарија, со други вакви центри, разликата е огромна. Ако таму профитот на годишно ниво на Копоник изнесува негде околу 450 до 500 милиони евра на годишно ниво, а Шалтланина не заостанува ни со терени, ни со простор, ни со ништо помалку од Копоник или од Боровец. Невладините во периодов што следи најавија масовни протести, ако надлежните не започнат суетни активности за санирање на основната инфраструктура и чистење на центарот.